Здраво друштво, добре дојдовте назад на каналот. Денес ќе зборуваме за една многу корисна тема од германскиот јазик, а тоа е двочлени сврзници или Zweigliedrige Konjunktionen. Ќе видиме како се користат, во кои ситуации ни се најпотребни и ќе разгледаме јасни примери за да ви стане се полесно. Ако учите за ниво B2, ова видео дефинитивно ќе ви помогне. Ајде да започнеме. Што треба да повторите за полесно да го совладате ова видео? Потребно е да повторите само за сврзници во германскиот јазик или die Konjunktionen. Одиме понатаму. Како што кажавме пред малку, денес учиме за Zweigliedrige Konjunktionen или двочлени сврзници во германскиот јазик. Што се тоа? Zweigliedrige Konjunktionen. Тоа се сврзнички парови кои се појавуваат во два делови, при што двете делови стојат во однос меѓу две реченици, членови или делови од реченицата. Секогаш тие одат заедно и ја одржуваат рамнотежата меѓу двата дела на реченицата. Во следните минути, со повеќе примери ќе ви стане појасно. Да видиме еден пример. Entweder du kommst früh oder du verpasst den Zug. Или ќе дојдеш рано, или ќе го испуштиш возот. Во оваа реченица сврзничкиот пар е entweder и oder. Во превод на македонски или. Втор пример. Sie ist nicht nur klug, sondern auch sehr kreativ. Таа не е само паметна, туку и многу креативна. Во оваа реченица, сврзничкиот пар ни е nicht nur и sondern auch. Или на македонски, не само, туку и. Одиме понатаму. Како се користат двочлените сврзници во реченицата? Во таа реченица се прави трансформација на реченицата без или со обичен сврзник во реченица со двочлен сврзник. Да видиме неколку примери. Прва реченица. Lernst du jetzt nicht, bestehst du die Prüfung nicht. Ако не учиш, нема да положиш. Во оваа реченица немаме сврзници и истата можеме да ја претвориме со двочлени сврзници. Например, entweder du lernst jetzt oder du bestehst die Prüfung nicht. Или учи сега, или нема да го положиш испитот. Втор пример. Реченица која има сврзник, но е обичен сврзник, не е двочлен. Der Lehrer und die Schüler sind zufrieden. Наставникот и учениците се задоволни. Оваа реченица ќе претвориме со двочлен сврзник. Например, sowohl der Lehrer als auch die Schüler sind zufrieden. Исто така наставникот и учениците се задоволни. Во оваа реченица двочлениот сврзник ни е sowohl и als auch. И трет пример. Wenn ich länger laufe, werde ich müde. Кога трчам подолго, постанувам поизморен. Овде немаме сврзник и оваа реченица би ја претвориле во Je länger ich laufe, desto müder werde ich. Колку подолго трчам, толку повеќе се заморувам. Овде двочлениот сврзник ни е je и desto. Одиме понатаму. Некои основни правила при формирање реченици со Zweigliedrige Konjunktionen. Првото и најважно правило е дека во реченицата мораат да се појават двете половини. Првата половина стои пред еден елемент, а втората пред вториот елемент.
Овие два елементи можат да бидат и ист тип, на пример, две именки, два глаголи, две придавки и слично. Ке видиме примери со именки, глаголи, придавки или две реченици. Sowohl der Lehrer als auch die Schüler sind müde. И наставникот и учениците се уморни. Со жолта боја ни се означени именките, а со црвена ни се двочлените сврзници. Втор пример, каде што имаме елементи, два глаголи, kann entweder bleiben oder gehen. Може или да остане или да си замине. Со плава боја ние се означени глаголите, со црвена двочлените сврзници. Трет пример имаме со придавки. Der Film war nicht nur lang, sondern auch langweilig. Филмот не беше само долг, туку и досаден. И последен пример за ова правило со две реченици. Entweder du kommst heute vorbei oder du rufst später an. Или дојди денес, или јави се подоцна. Во овај случај, двочлениот сврзник ни е entweder и oder. Одиме понатаму со останати правила. Второ правило. Редоследот во реченицата секогаш е субјект, верб, па на крај објект. Например, глаголот најчесто стои на второ место, слично како во нормалните реченици. Entweder du lernst jetzt oder du bestehst die Prüfung nicht. Или учи сега, или нема да го положиш испитот. Втор пример. Hat weder Zeit noch Geld. Тој нема ниту време, ниту пари. Трет пример. Arbeitet sowohl am Vormittag als auch am Abend. Тој работи и предпладне и навечер. Во некои ретки случаеви, например, кога имаме инверзија на реченицата, редоследот нема да ни биде субјект, верб плюс објект. Ке имаме поинаков редослед. Например, je länger ich warte, desto ungeduldiger werde ich. Или во превод на македонски, колку подолго чекам, толку повеќе станувам нетрпелив. Одиме понатаму. Кои типови на двочлени сврзници има во германскиот јазик? Првиот тип кога објаснуваат или опишуваат избор. Например, entweder, oder. Во превод или. Или втор пример, weder noch. Ниту. Или ob, oder. Дали или. Вториот тип ни е кога опишуваат проширување. Да видиме примери. Sowohl als auch. Или во превод исто така и. И втор пример, nicht nur, sondern auch. Не само, туку и. Третиот тип ни се сврзници кои опишуваат зависност. Некои од нив се je desto и je umso. Во превод колку толку. Или, например, je umso eher. Колку толку поскоро. Кога нема да ги користиме овие двочлени сврзници? Најчесто имаме 4 случаеви. Прво, ако реченицата е премногу кратка, или ако реченицата има повеќе од два елементи. Трето, ако реченицата изгледа преувеличена. И последно, во разговорен или неформален стил. Да видиме примери од сите овие случаеви, по две реченици, која е правилната.
Ich esse sowohl Pizza als auch Burger. Јадам исто така пица и бургер. Оваа реченица не е точна, односно во оваа реченица не треба да користиме двочлен сврзник. Правилната би била Ich esse Pizza und Burger. Јадам пица и бургер. Во вториот случај, sowohl Deutsch, Englisch als auch Spanisch spreche ich. Зборувам германски, англиски и шпански. Оваа реченица не би требало да користи двочлен сврзник и правилно би била Ich spreche Deutsch, Englisch und Spanisch. Зборувам германски, англиски и шпански. Третиот случај, Sie ist nicht nur schön, sondern auch nett. Таа е не само убава, туку и љубезна. Оваа реченица ни е преувеличена и правилно би требало да ја кажеме како Sie ist schön und nett. Таа е убава и љубезна. Значи, во првиот случај не користиме сврзник. И последниот случај во разговорен стил, Ich bin weder motiviert noch konzentriert heute. Денес ниту сум мотивиран, ниту концентриран. Овде немаме потреба од толкава формалност и правилно би требало да ја кажеме реченицата како Ich bin nicht motiviert und auch nicht konzentriert. Овде имаме сврзник, но не е двочлен. Денес не сум мотивиран и исто така концентриран. Кои сврзници ќе ги учиме денес и ќе дадеме нивни примери. Sowohl als auch. Ebenso wie. Sowohl als auch. Веќе го споменавме. Ebenso wenig wie. Entweder oder. Ob oder. Mal. Gleichgültig, ob oder. Nicht allein, sondern auch. Nicht nur, sondern auch. Sei, wie es wolle. Wenn auch, so doch. Zwar, aber, или doch, или jedoch. Sobald, dann, или sobald als auch. Следно мак oder, weder noch. Nicht und nicht. Schon. Nicht eher als. Mag sein. So doch. Имаме уште многу. За сите овие ќе дадеме пример реченица. Во следните неколку минути се надеваме дека ќе ви стане појасно која е разликата на двочлените и обичните сврзници. Еве колку сврзници имаме. Постојат повеќе, денес ќе ги споменеме само најважните, кои би ги користеле во бедва. Добро, а сега да прочитаме по некој пример за сите овие сврзници. Прво, sowohl als auch, или во превод, исто така и. Wir besuchten sowohl das Museum als auch den Park. Ние го посетивме и музејот и паркот. Втор пример, gleichgültig, ob oder. Seedno dali ili. Ich helfe dir gleichgültig, ob du willst oder nicht. Ке ти помогнам без разлика дали ти сакаш или не. Mag oder. Dali ili. Mag es schwer sein oder leicht, wir schaffen es gemeinsam. Дали е тешко или лесно, ќе успееме заедно.
Одиме со следни примери. Ebenso wie, исто така како. Ist ebenso fleißig wie sein Bruder. Тој е исто така трудолюбив како неговиот брат. Nicht allein, sondern auch. Не само, туку и. Sie hat nicht allein das Problem gelöst, sondern auch anderen geholfen. Таа не само го реши проблемот, туку и им помогна на другите. Weder noch. Ниту. Ingrid kann weder schwimmen noch tauchen. Ingrid не може ниту да плива, ниту да нурка. Следни примери. Ob auch. Иако сепак. Ob auch müde war, arbeitete weiter an dem Projekt. Иако беше уморен, тој продолжи да работи на проектот. Nicht nur, sondern auch. Не само, туку и. Sie ist nicht nur fleißig, sondern auch zuverlässig. Таа не е само вредна, туку и доверлива. Nicht und nicht. Ни. Sie wollte nicht reden und nicht zu hören. Таа не сакаше ни да зборува, ни да слуша. Следни примери. Ebenso wenig wie. Исто така не, како. Hat die Aufgabe nicht verstanden, ebenso wenig wie meine Schwester. Тој не ја разбираше задачата, исто така како ни мојата сестра. Sei, wie es wolle. Како сака нека биде, или како и да е, без разлика. Sei der Preis, wie es wolle, sie will es unbedingt kaufen. Каква сака нека е цената, таа сака да го купи обавезно. Schon. Уште пред да, веќе. Ich etwas sagen konnte, hatte sie schon die Tür geschlossen. Уште пред да можам да кажам нешто, таа веќе ја затвори вратата. Entweder oder. Или. Entweder du lernst mehr, oder du bestehst die Prüfung nicht. Или ќе учиш повеќе, или нема да го положиш испитот. Wenn auch, so doch. Иако сепак. Wenn auch die Aufgabe schwer ist, so doch ist sie machbar. Иако задачата е тешка, сепак е изводлива. Nicht eher als. Не порано, се додека. Geht nicht eher nach Hause, als die Arbeit beendet. Тој нема да си замине дома додека не ја заврши работата. Ob oder. Dali или. Ob du kommst oder nicht, das Meeting findet statt. Дали доаѓаш или не, состанокот се одржува. Zwar, aber. До душа или иако, но. Zwar ist das Zimmer klein, aber sehr gemütlich. До душа собата е мала, но многу пријатна. Zwar doch или едох. До душа или иако, сепак. Zwar wurde es spät, jedoch arbeiteten wir weiter. Иако стана доцна, сепак продолживме да работиме. Mag sein. Може би е, но сепак. Mag auch jung sein. Ist sehr kompetent. Може би е млад, но е многу компетентен. Mal. Некогаш. Wir treffen uns mal hier, mal dort. Ние се среќаваме некогаш тука, некогаш таму. Sobald dann. Штом, тогаш. Sobald das Geld da ist, dann kaufen wir das Auto. Штом парите се тука, тогаш го купуваме автомобилот. So doch. Иако или колку и да, сепак. So laut auch spricht, doch hört ihn niemand richtig. Колку и да зборува гласно, сепак него никој не го слуша. Obgleich doch. Иако сепак. Obgleich Leo krank war,
doch ging zur Arbeit. Иако Лео беше болен, сепак отиде на работа. Einerseits, andererseits. От една страна, от друга страна. Einerseits möchte ich mehr arbeiten, andererseits brauche ich Erholung. Од една страна сакам да работам, од друга страна ми треба одмор. Bald, bald или час, час. Bald arbeitet sie konzentriert, bald verliert sie den Fokus. Час таа работи концентрирано, час го губи фокусот. Zum einen, zum anderen. Како прво и како второ. Zum einen ist das Projekt teuer, zum anderen dauert es zu lange. Како прво е проектот скап, како второ трае предолго. Trotzdem, dennoch. Сепак и покрај тоа. War müde, trotzdem arbeitete weiter, dennoch blieb motiviert. Тој беше уморен, сепак продолжи да работи и покрај тоа остана мотивиран. Оваа реченица можеби и не би требало да користи двочлени сврзници, бидејќи има повеќе од два делови. Nicht so sehr als viel mehr. Не толку колку што. Das Problem liegt nicht so sehr im Preis, als vielmehr in der Qualität. Проблемот не лежи толку во цената, колку во квалитетот. Teils, teils, delumno, delumno. Die Gruppe war teils zufrieden, teils enttäuscht. Групата беше делумно задоволна, делумно разочарана. Je desto. Колку по, толку по. Je weniger Stress du hast, desto besser schläfst du. Колку помалку стрес имаш, толку подобро спиеш. Halb, halb, половина, половина. Der Film war halb komisch, halb tragisch. Филмот беше половина комичен, половина трагичен. So wie, толку колку. Ist nicht so schnell, wie du denkst. Тој не е толку брз, колку што мислиш. Teilweise, teilweise. Delumno, delumno. Die Aufgabe ist teilweise schwierig, teilweise leicht. Задачата е делумно тешка, делумно лесна. Nun, nun. Сега, сега или час, час. Nun arbeitet sie intensiv, nun macht sie eine Pause. Час таа работи интензивно, час прави пауза. Der Art, das. Толку, што. War derart müde, dass sofort einschlief. Тој беше толку уморен, што веднаш заспа. Je nachdem и ob, или ви, или ван, или во. Во зависно од тоа, дали, или како, или кога, каде. Je nachdem, ob es regnet, entscheiden wir uns für drinnen oder draußen. Во зависност дали врни, одлучуваме дали ќе бидеме внатре или надвор. So wie, исто така како. Das neue Handy ist nicht so teuer wie das alte. Новиот телефон не е толку скап како стариот. Mehr als, повеќе отколку. Ich interessiere mich mehr für Grammatik als für Wortschatz. Се интересирам повеќе за граматика отколку за вокабулар. Weniger als, помалку отколку. Tom hat heute weniger Energie als gestern. Денес Том има помалку енергија од вчера. И за крај да направиме мала вежба, да видиме што сте запамтиле од денешното видео. Иако имам малку време, но сакам да ти помогнам. Во оваа реченица потребно е да го пополните точниот двочлен сврзник. Имате 5-6 секунди.
Со наша помош, zwar habe ich wenig Zeit, aber ich helfe dir gern. Следна вежба за денес. Евелин некогаш е добро расположена, некогаш лошо. Точната реченица би била Евелин ist mal gut gelaunt, mal schlecht gelaunt. И последна вежба за денес. Или ние ќе одиме во кино, или ќе останеме дома. Entweder wir gehen ins Kino oder wir bleiben zu Hause. Тоа беше се за денес, се надевам дека ви се допадна видеото. Ако е така, кликнете лайк. Не заборавајте да не следите на Facebook и Instagram и да кликнете subscribe на каналот на YouTube. Препорачајте ги видеата на друг кој учи германски. Се гледаме во следната лекција.